Добрите на рете разговорот кој што јас на почетокот го најави, во нашето студио пристигна доктор Александар Бојаджиев, специјалист по гинекологија и акушерство од Аджи Бадем Систина. Доктор Бојаджиев, добро ви дојдовте. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Се надевам дека и ова утро ќе бидеме корисни, ќе бидеме едукативни и ќе им понудиме информации кои што се итекако важни, особено за младите парови кои што сака да имаат планирано потомство, а светските податоци говорат дека од 11 до 15% од паровите се соочуваат со навистина пречки при зачнувањето, забременувањето, така да ќе ни кажете какви се статистиките кај нас и што всушност значи неплодноста. Па има многу статистики, ќе ви кажам и за кај нас и за надвор. Значи неплодноста е дефинираме како состојба еден пар да не може да дојде во бременост во рок од една година. Зошто баш една година, а не повеќе или помалку? Заради тоа што е утврдено дека 84% од паровите, односно од 184 пара, не можат, односно ќе остварат бременост во првата година. Значи, во втората година само уште 6 пара или 6% дополнително, значи многу мал процент ќе дојдат до посакуваната бременост, така да за тоа и се дефинира, значи сите они кои што немаат некој проблем, кои што се е во ред, кои што се обидуваат како што треба, често и сите работи се во ред, значи ќе дојдат во првата година до бременост. Значи, воколку за година дена не дојде до бременост, почнуваат определени испитувања. Инаку, оваа дефиниција значи, се модифицира кај оние парови каде што женскиот партнер е над 35 години. Тогаш не се чека една година, туку 6 месеци до почеток со испитувањата, а кај каде што женскиот партнер е веќе 40 години, таму веднаш треба се почне со испитување, да не се губи време, за да се открие евентуално дали постои некаква причина или се е во ред и дали на некој начин треба да се подпомогне оплодувањето. Инаку, точно кажавте, отприлика 1 од 8 пара, значи е статистиката да не можат да имаат бременост, но и има една друга статистика, некојаш и премногу брзаат паровите, ќе пробаат 1-2 месеци, веднаш доаѓаат да видат зошто тоа така се случило, мора да знаат луѓето и дека значи, шансата за забременување по циклус, да речеме, воколку се работи за млад пар до 30 години, значи каде што и кај машкиот и женскиот партнер нема никакви проблеми, шансата за бремена се отприлика 20% по циклус. Значи каде што се е во ред и каде што се млади. Така да не е 100%, значи оние 80% што нема да останат бремени, ќе се обидат во следниот циклус, а кумулативно за 6 месеци кај млади парови, каде што се е окей, е отприлика 60%. Значи, од паровите ќе дојдат до бременост. Така да многу статистики кажавме, али мислам дека гледачите ја извлекоа суштината. Така. Истражувајќи малку на темава и подготувајќи се за нашиот разговор, прочитав, не знам колку е точно, дека жената е во најдобра репродуктивна мок до својата 35-та година. Од незината 35-та година веќе се намалува способноста на жената, така нели? Тоа е точно. Значи, жените, за разлика од мажите, се раѓаат со целиот број на јајце клетки што ќе го имаат до крајот на животот. Значи, тоа се на раѓањето околу 2 милиона јајце клетки, до пубертетот имаат околу 300 илјади, до 30-та година 90% од резервата е потрошена, до 40-та година само уште 3% од резервата останува, али тоа не е она најважното. Најважното е дека значи, квалитетот на јајце клетките, не само бројот, него квалитетот на јајце клетките опаѓа. Значи, најквалитетните јајце клетки се тогаш кога е очекувана жената да остане бремена, тоа е негде во раните 20 години. Веќе после 35-та година квалитетот значително опаѓа, тоа се огледа и преку зголемениот број на спонтани абортуси. Заради тоа што најчестата причина за спонтани абортуси се бременности кои што се формирани со неквалитетна јајца клетка.
Има и други причини на кои што може да влијаеме, но ова не може да влијаеме и подобра таа бременост да заврши. Другите причини како тромбофилија, инфекции и слично, значи тоа може да го лекуваме. Али оваа најчеста причина за неквалитетна јајца клетка, значи е само статистика исто ќе кажеме и за ова, на 20 до 30 година спонтани аборти се отприлика 15 до 20%, околу 30-35 години се отприлика околу 20-25%. На 40-та година жените што ќе останат бремени е 40% шансата за спонтан абортус, а на 43 години и над е 80%. Така да тоа све кажува колку рапидно квалитетот на јајцеклетките со годините опаѓа, ама да не ги заборавиме и мажите. Значи токму и тоа, сакам да, да не ги заборавиме и нив, бидејќи после 40-та година кај мажите исто така почнува да се намалува квалитетот во смисол на бројноста, на подвижноста, на морфолошки уредноста, односно изгледот на сперматозоидите. И уште еден многу интересен податок, последните 50 години, значи статистички, мажите пред 50 години имале дупло поголема концентрација на сперматозоиди од тоа што имаат сега. На што се доли значи, тоа? Просечно имале околу над 100 милиона, сега имаат под 50 милиони. И оние референтни нормални вредности за спермограмите што биле, да речеме, ако порано било да имаат над 40 или над 30 милиони, сега се над 15 милиони, веќе се рачуна за нормално. Па тоа се должи на овој нов современ живот, така да кажеме, на повеќе неквалитетна исхрана, фастфуд, алкохол, цигари, на покачување на бензините, на стрес. На покачување на стресот, да. Стресот, телесна така, тежина покачена. Па сега со покачениве бензини, ако се движат абсолютно, повеќе, мислам дека ќе се подобри квалитетот на сперма. Да, ако се подпрат на Рено 2 на своите нозе, јас мислам дека многу повеќе ќе добијат да, и многу да. Повеќе квалитетен живот ќе имаат, ако повеќе пешачат, малку да се пошегуваме, се разбира надвор од темата, но како и да е стресот, делува и на мажот, и на жената во поглед на тоа да ја закочи или да ја успори целата ова состојба која е поврзана и со нашата, не само со нашата физичка, туку и со нашата психичка состојба. Так? Многу работи влијат, на вистина тоа е еден огромен мозаик, вака може би просто изгледа, али толку работи треба да се поклопат што треба да дојдат до времена што ние ве што се бавиме до тоа, дури ни е страф, мислам, кога нели ние треба да станеме родители и сето тоа, но значи навистина огромен број на фактори играат улога. Таа жлезда што ги контролира јајниците еве на пример се наоѓа во мозокот и било какво влијание во смисол на стрес, преголема телесна тежина, премала телесна тежина, преголема физичка активност, влијание на другите жлезди во телото, тироидната жлезда, пролактинот, сето тоа има улога и може да го поремети тој нормален процес на овулација и да значи настане проблем со забременување. Тоа е еден фактор, има милион тука спреги и проблеми кои што вребаат во тој мозаик на причини. Зошто се почесто паровите го имаат овој проблем? Исто така се говори и се пишува дека во последнава деценија границите се повеќе се поместуваат и се помлади парови го имаат овој проблем со неплодност. Па точно така, но најчестата причина, значи е возраста, затоа што се подоцна се решаваат да формираат семејство, да дојдат до бременост. И тоа е, да речеме, 80-тите години мајките во Македонија првото дете го раѓале отприлика на 21 годишна возраст. 2009 старородки ги третирале тогаш. Па старородки се рачунало на 25 годишна возраст. А 2019 година отприлика 27-8 години е просечната возраст кога мајките го раѓаат првото дете. Значи прво е возраста, кажавме за квалитетот на јајцеклетките, за сперматозоидите и сето тоа дека е многу блиско поврзано со возраста. Голем број на други фактори, значи брзиот начин на живот, стресот, неквалитетната исхрана, воздухот, значи огромен број на фактори има, значи зголемената телесна тежина,
Значи сето тоа има влијание, цигарите, инфекциите. алкохолот. Да, сето тоа значи мислам познато дека има голема улога во тоа да се намали стапката на фертилност кај партнерите. Така. Верувам дека секој пар кога доаѓа да ги детектира причините, сака брзи решенија, сака брзи резултати, но за да се дојде до некаква поставување на некаква терапија, за да се извлечат од таа состојба и да си ја остварат својата желба, необходни се и одредени испитувања кои сигурно си имаат свој протокол. Кои се испитувања се прават да за да се утврди неплодност? Значи, секогаш да дојдеме до правилна терапија, мора да имаме правилна диагноза, така да се прават голем број, не се тоа голем број, него основни испитувања кои што треба да се направат, така да кажеме. Прво почнуваме од женскиот партнер, односно паралелно почнуваме со двата партнери, но јас прво ќе кажам за женскиот партнер. Прво почнуваме со еден разговор со кој што ќе видиме дали може да ја наслутиме евентуалната причина, дали има редовни циклуси, дали предходно имала некои болести, инфекции, операции, сето тоа кое што може да влие на плодноста. Потоа правиме значи ултразвучен преглед кој што е златен стандард во откривањето на одредени на откривањето на скоро сите гинеколошки проблеми. Значи, треба да видиме дали постои одреден израсток внатре во матката, каде што треба да биде всадена таа бременост, дали има полип, миом, кој што може да ја пореметат васкуларизацијата на таа внатрешност на матката. Треба да се види исто така дали самата матка има некои деформитети, може да има уште одраѓање, преграда на матка, дворога матка, еднорога матка, различен тип на деформитети. Потоа се прави ултразвучно, значи визуализирање на јајниците, да се види дали има некоја циста, ендометриоза, дали изгледаат нормално јајниците, дали има доволно фоликули, дали има доволно резерва, значи дали има некоја циста во смисол на ендометриоза кој што може да направи проблем со забременувањето, значи при растлини помеѓу органите и слично. И последното испитување, предпоследното е да се утврди проводноста на каналите на матката, на јајцеводите. Тоа се прави контрастно со контраст на рентген, се става контраст во матката и каналите, и ува се гледа дали каналите, односно јајцеводите, се запушени, дали има одредени заболувања во смисло на салпингит, воспаление, односно тоа е кога се тие самите јајцеводи проширени, во нив се собира течност, која што е од тие воспалителни некои материја, и таа може да се врати, враќа назад во матката, и дури идеален ембрион да се врати во матката при инвитро и слично, нема жената да остане бремена заради тоа што таа течност содржи такви ембриотоксични материи и мора тие јајца види прво да се решат, да се отстранат или да се види дали може нешто да се направи во врска со нив, за да се елиминира таа причина. Значи, кажавме причината на матката, на јајцеводите, и сега одиме на причината со тоа дали жената има редовна овулација и каква е нејзината резерва. Тука се испитуваат сите оние хормони кои што ги спомнавме, дека играат улога во сите тие, значи, хормонски механизми, не само на јајникот на матката, туку и на жлездата кој што го контролира јајникот, исто и на другите жлезди, на тироидната жлезда, на провактинот исто така се испитува, ФСХ, ЛХ, естрадиолот, провактинот, значи сите тие работи треба да се испитаат и кога сето тоа ќе го направиме, веќе добиваме одредена индиција што би можело да биде причина за женската неплодност. А за машката неплодност е поедноставно, значи се прави спермограм и спермокултура, се анализира спермата на партнерот, на машкиот партнер, и се гледа количината, подвижноста, морфолошки уредноста и дали има одредени бактерии во спермата кај мажот. И да кажам дека, значи, порано се сметаше дека обично жената е поодговорна за проблемот со неплодност, сега е виновникот ако нема деца, да. Па порано така се сметало, а одамна веќе не е така. Значи, иако
статистички 30% од случаите е мажот, 30% е женскиот партнер одговорен, околу 20 до 30% се мешани фактори и 10 до 20% се непознати причини. Така да, а во, од искуство во последно време, дури машкиот фактор е поизразен од женскиот. Јас па мислев, конечно постигнавме рамноправност, бидејќи туку што го избратив медијанот на жените. Постојано се бркаат. Се тркаме, така. Да не заборавам, доктор Бојаджиев, да ви го поставам прашањето кое во меѓувреме, додека од рано наутро ве најави колешката Искра, дека ќе бидете наш гостин, па си до сега, ми стигнаа неколку прашања, мене приватно, од гледачки кои секако ќе останат анонимни, кои што сака да чујат од вас, бидејќи во минатото, на вистина се сеќавам и јас во едно подалечно минато, дека владееше мислење и став на многу жени дека доколку имале предходен абортус, не можат да забременат повторно или забременувањето е вистинско бинго, ако повторно им се случи успешна бременост понатаму. Дали е тоа точно? И од што зависи, дали повторно може да се случи лесно забременување и успешна бременост? Не е тоа точно. Значи, има голем број на жени кои што имале и по 2, 3, 5 абортуси и повторно остануваат бремени, а има жени кои што немале абортуси па не можат да останат бремени, или не имале еден па не остануваат. Многу е важно дали се работи за намерен, спонтан абортус, дали после тоа има редовни менструации, значи и слично. Веројатно и како е направен тој абортус? Исто така и тоа. Значи, мора да кажеме дека кај одреден број од жените, многу, исклучително мал процент е тоа, може да се случи залепување на зидовите на матката, тоа се вика Ашерман синдром, каде што, значи, најчесто тие жени не добиваат циклуси повеќе. Значи, тоа едноставно може да зависи и од кивото, и од колку пати имало абортус, и дали има некоја инфекција присутна. Значи, од голем број на причини може да зависи, но тоа не значи дека ако некоја жена имала абортус, дека после тоа нема да може да дојде до бременост. Не е точно тоа. Најчесто тоа е безбедна процедура, интервенција и помал од 1% е ризикот за некои понатамошни компликации, али во природата секогаш има некој мал процент на ризик и на пешачки премен да тргнете, постои мал ризик на зелено да се случи нешто, за жал. За жал, токму така. Е, сега живееме во едно време поразлично од она во далечното минато, кога може би абортусите ги вршеле нестручни лица, може би ги вршеле на несоодветни места со несоодветни помагала, но живееме ние во 21 век, во кое што се некако поинако функционира. Многу од жените сакаат на Google да си ја најдат својата диагноза и таму да добијат инструкции како и што понатаму без да се консултираат со својот матичен гинеколог. Но сведоци сме за тоа дека и секој еден од нас се фаќаме понекогаш како одиме во аптека и ги бараме првите препораки од фармацевтот да ни даде одредени и точни суплементи, витамини, додатоци во исхраната и се што ќе ни подпомогнат за ние да си ја разрешиме нашата дилема, односно да си ја оствариме желбата во случајов да добиеме потомство. Постојат ли такви витамини, суплементи, додатоци кои што ги зголемуваат шансите за забременување? Да. Прво да кажам ова што кажавте за интернетот, значи апелирам до паровите да не губат време да се лечат на интернет, бидејќи на вистина времето може да биде многу важно во лекувањето на стерилитетот. Значи, квалитетот и на јајцеклетките и на сперматозоидите опаѓа, така да тоа прво треба да се детектира причината, а после да се чита на интернет, а немаме ништо против тоа, но сепак треба да се превземат оние необходни чекори. Инаку што се однесува, да, постојат суплементи, постојат витамини и начин на исхрана кој што е докажен дека ја зголемува стапката на забременување. Ја прво, значи, би сакал да ја кажам онаа исхрана која што ги содржи тие витамини кои што најчесто луѓето ги внесуваат преку суплементи, сето тоа може да се внесе преку исхрана. И е тоа исто така научно да кажам.
Значи, медитеранската исхрана, каде што треба да се внесува, да има голем внес на зеленчук во различни бои, во смисол рукола, броколи, морков. Значи, сето тоа што спаѓа во таа медитеранска диета, риба два пати неделно, маслиново улје околу 6 лажици дневно, значи, семки, дури и млечни производи во помала количина со пониска маслена. Значи, сето тоа, таа медитеранска диета дури имаше една студија на 250 парови, каде што е утврдено дека имаат за 40% поголема стапка на бременост со инвитро. Кај парови кои што биле на таа медитеранска исхрана и кај парови кои што биле на она, така да кажеме, фастфуд исхрана, бургери, значи, кока-кола и, вкусно, да. И пица, да. И сега го споменавте инвитрото, за да не губиме време, ајде да им кажеме на гледачите што подразбира инвитрото и колку е чест успехот со помош на инвитро да се надмине овој проблем на паровите? Па, инвитрото е, значи, најуспешна метода од методите на асистирана репродукција и таа ја користиме веќе кога сме утврдиле дека со другите методи не се успеава, да. Односно, каде што има индикација за тоа да се направи. Која е целта на инвитрото? Значи, првичната цел била да се избегнат јајцеводите, ако тие се болни, запушени и слично, да се директно направи ембрионот надвор од телото на жената, тоа значи инвитро, во лабораторија, да се спојат сперматозоидот на мажот и јајцеклетката на жената и да се врати тој ембрион во матката, кој што се создал надвор од телото на жената. Во поново време, значи, не е само таа индикација, има голем број на други индикации, но целта е да се направи една стимулација на јајниците, да се добијат повеќе јајцеклетки, бидејќи во нормален циклус има само една јајцеклетка. А вака може да добиеме 5, 7, 10, 15 јајцеклетки и да се направат теоретски 2, 3, 5, 7 ембриони. Од тие ембриони, да се врати еден или два ембриона, другите може да бидат замрзнати за следен обид или за следна бременост. Така да, идејата е на зголемување на шансите. Е сега, тоа е толку комплексен процес, значи, првен тие стимулации, од една страна може да направиме што појака стимулација и добиеме много јајцеклетки, али во исто време постои ризик за хиперстимулација, тоа е една сериозна состојба која што може да се случи кај жените кои што се подвргнати на стимулација. А од друга страна, значи, тие жени што ги стимулираме пре-јако, добиваат понеквалитетни јајцеклетки. Така да треба на некој начин да направиме стимулација, но да имитираме природата и природните процеси за да добиеме успех и поквалитетен ембрион. Така, колку трае целата подготовка? Тоа е процес, тоа е еден процес кој мора да се испочитува и колку време од самата одлука на парот да влезе во таква постапка до моментот додека ни се случи посакуваната прва бременост, колку од прилика трае тој процес? Па, има различни протоколи на стимулација. Од прилика трае околу 3 недели, може да биде да почне припремата и од предходниот месец, зависи од кој протокол ќе се изберали, тоа све зависи типот на протоколот од резервата на јајниците, од возраста на жената, од предходниот успех или неуспех на инвитро, значи од голем број на фактори, али генерално тука од прилика околу 3 недели е тој период каде што се прават сите тие стимулации, потоа ембрио трансферот, каде што се враќа ембрионот во матката и после исто така продолжува терапија која што е терапија на поддршка, која исто така треба да ја имитира поддршката која што следува од јајниците за таа бременност прво да се имплантира, значи да стане ендометриумот на матката рецептивен за ембрионот да се фати и да се продолжи таа бременност понатаму. Така. Во ова современо наше живење, во кое што, за жал, има и многу жени кои што самостојно одлучуваат да бидат, да станат мајки, немаат партнер, се одлучуваат и на инвитро постапка со тоа што
посветени на кариерата, немаат многу време да го направат тоа во даден момент, но ги замрзнуваат своите јајцеклетки кога ќе конечно најдат време. Се случува ли тоа често и кај нас? Да, веќе во последно време се случува све почесто. И јас имам од моето блиско обкружување на пријателки кои што тоа го направили и апсолутно тоа е нешто што јас во Њујорк сум бил пред 11 години, директорот на таа болница за неплодна што беше, на својата керка што имаше 30 години и замрзна јајцеклетки. И мене уште тогаш ми беше нејасно зошто тоа го прави, вика па сега и се квалитетни јајцеклетките, на 40 години нема поента да се замрзнат. Така да, значи, тоа е навистина еден план Б во животот за оние кои што нели во моментот немаат партнер или не има решено тоа. Или се посветени решение. На други, да, и тие јајцеклетки која ќе најдат партнер, ќе ги искористат со партнерот, а може да биде и со донор, во колку не најдат партнер. Така да сега има навистина опции и секој, буквално секој може да има. Јас ви благодарам многу што бевте наш гостин во утринската на Алфа. Верувам дека дадовме корисни информации за сето она што се случува во Аџибадем Систина, за вашата пракса, како и за оваа состојба која не е нималку едноставна. Верувам дека сон на секој брачен пар и на секоја жена во на крајот на денот е да стане мајка. За некоја друга тема се видиме ние повторно во утринската на Алфа. Ви посакувам успешен работен ден и поздрав до целиот тим на Аџибадем Систина. А ние одиме со она што следи. На ред се утринските вести, првите вести на Алфа во 9 часот и 30 минути. Останете на оваа фреквенција, а ние се гледаме веќе утро, рано наутро утре. Довидување. Како е да немаш, знам како е да немаш. Полани утра, сиви чувства и само празнина без крај. Мој вардаре ми кажи, колку ли криеш тајни, на луѓе приказни, тајни оловни, на дно заборавени. Мој вардаре, кажи ми, кажи вардаре, колку ли криеш во себе, истини не кажа ни. Мој вардар.